Lokalni izbori 2017. Petočno izdanje na regionalni devesti. Со завршна прес-конференција ја комплетираше предизборната кампања кандидатот за градоначалник на Обштина Јегуновце од ВМРО ДПМН Тони Коцевски. Градоначалникот треба да биде успешен, докажен, образован, одговорен, умерен, почитуван и домаќин човек, кој добро ги познава работите во локалната самоуправа. Градоначалничката функција бара стабилност, знаење, искуство и работа. Многу работа. Тоа што го вети во 2013 година е скоро целосно реализирано. Дополнително се реализирани десетици други проекти во програмата кои произлегува од секојдневните контакти со вас и вашите потреби, без притоа Обштина Јегуновце да биде задолжена кон ниту еден изведувач и притоа да не користиме кредитна линија од владата на Република Македонија или меѓународни институции. За овие 4 години работев чесно, стручно и одговорно. Обштината беше сервис за вас, граѓаните, кои целосно и безрезервно ми ја дававте вашата подршка. Горд сум што ми овозможивте како градоначалник на Обштина Јегуновце, заедно со вас, да ја градам Обштина Јегуновце, Обштина која мора да успее поради својата местоположба, поради својата мултиетничност, поради природните богатства и пред се поради своите граѓани и човечки ресурси кои се најголемо богатство на Обштина Јегуновце. Споредете ги овие квалитети помеѓу кандидатите за градоначалници и ќе го имате одговорот. Изразувам надеж дека ќе ја имам вашата доверба заедно да продолжиме да ја градиме Обштина Јегуновце и во наредните 4 години, заедно со победничката листа на членови на Совет, предводена од ВМРО ДПМН. Обштина Јегуновце има добра иднина и сите ние ќе ја градиме. Затоа ве повикувам, заокрежете го бројот 13, за да продолжиме со крената глава, заеднички и сплотени, со нови проекти, да продолжиме со развој на нашата Обштина, со луѓе на кои мотото им е секогаш работа, секогаш за Обштина Јегуновце, секогаш Македонија. На последниот ден од изборната кампања пресконференција одржано сителот на листата на СДСМ за советници во Советот на Обштина Тетово, Живе Алексовски. Денеска, на последниот ден од кампањата за локалните избори, ве повикувам, на 15 октомври, сите заедно, достоинствено и гордо, да излеземе на избори и да го дадеме својот глас за бројот 19. Тоа е гласот на животот во Тетово и нека биде гласот кој уште долго време ќе одекнува во срцата на сите наши граѓани. Нека овој 15. октомври биде денот кога Тетово повторно ќе тргне на патот кон посречна иднина за сите граѓани. Нека 15. октомври биде денот кога храбро ќе излеземе на гласање и ќе донесеме вистинската одлука. Гласот даден за советничката листа на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е вистинскиот избор за промената да биде целосна. Во изминативе денови го посетивме секој дом, секое семејство, бидејќи за нас секој граѓанин е важен. Сакавме да го слушаме секој проблем, секоја мака на нашите тетовчани. Во оваа прилика им порачуваме: ние сме вашиот глас, подготвени сме да се посветиме на решавањето на секој ваш проблем. Поддршката од владата на СДСМ ни дава сила и мотив да го направиме Тетово модерно, урбано и чисто место за живеење. Вие, драги граѓани, сте тие кои одредувате собствената иднина. Не дозволувајте друг да одлучува во ваше име и за вашиот град. Во недела може да ги преземеме работите во свои раци и со заокружување на бројот 19 да му покажеме на секој дека овој народ си ја сака својата држава и својот град и својата иднина. Во недела излезете и гласете слободно. Гласајте за проектите со кои ќе донесеме чиста вода, чист воздух и чисти улици. Но да не заборавиме, во недела гласаме и за Македонија. Гласаме за продолжување на промените. Гласаме за Европска Македонија, гласаме за живот на сите во Македонија. Излезете масовно во недела и заокружете го бројот 19. Со тоа му давате шанса на животот во Тетово. Живот во Тетово, живот за сите. Пресконференција денес одржа и носителот на советничката листа на ВМРО ДПМН Александар Велјановски.
Денеска е последниот ден на кампањата од првиот круг за локалните избори 2017 година и поголем дел од граѓаните веќе го имаат изградено својот став за кого ќе гласаат. Најпрвим би сакал да се обратам до оние кои се незадоволни од сегашната состојба на локално ниво, кои мислат дека не може да сменат ништо и сакаат да абстинираат од гласање. Секој граѓанин со својот глас испраќа јасна порака, порака која има моќ за промена. Најсоодветен и најлегитимен начин за изразување на волјата е промена преку избори, со пенкало во рака и гласање за онаа политичка опција која ќе ги почитува и исполнува потребите на граѓаните, но и ќе се грижи за националните интереси. ВМРО-ДПМНЕ знае да ја почитува волјата на народот. Посебно сакам да се обратам до младите, интелектуалците, но и работниците, дека доколку се откажеме од најсветото, а тоа е Македонија, тогаш ние се откажуваме и од нашите предци кои ги дадоа своите животи за слободна и независна Македонија. Исто така би сакал да се обратам до сите чесни симпатизери и членови на СДС, кои ја сакаат и почитуваат Македонија, го почитуваат Тетово и нивните сограѓани. Односот на СДС кон македонците во Тетово е јасен. Немаат програма, немаат градоначалник, немаат конкретни проекти, туку само лажни и нафрлени проекти кои наводно ќе ги решела централната власт. Штетниот договор со Бугарија, Тиранската платформа, како едно од прелиминарните состаноци со грчката дипломатија, фрлаат едно ново светло на штетните политики на СДСМ, кои ги излажаат граѓаните со своите предизборни ветувања за брз раст и економски развој, за во првите 100 дена од владење да почне со своето виткање на кишма по сите основи. Задачите на оваа ненародна власт, предводена од СДС, е губење на македонската историја, македонскиот идентитет, македонскиот јазик, македонските символи. А кога ќе ги изгубиме овие нешта, тогаш следно е губење на државата. Македонија заслужува повеќе. Ние како граѓани имаме историска одговорност да ја одбраниме. ВМРО-ДПМНЕ напорно и неуморно ќе продолжи со работа за економскиот развој во Македонија, согласно изготвената програма, која пак ќе придонесе за зголемување на животниот стандард. Токму поради горе наведеното, во недела очекувам полна поддршка од сите вас, бидејќи дадената поддршка денес ќе биде поддршка за вас, вашите деца и сите идни поколенија кои ќе продолжат да живеат тука. Затоа почитувани тетовчани, на 15 октомври, пенкалото во рака и заокрежете го бројот 13 за советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ и кандидатот за градоначалник на општина Тетово доктор Горан Манојловски. Исто така, ја користам оваа прилика да ве поканам на големиот митинг на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата кој ќе се одржи денеска во Скопје во 20 часот. На последниот ден од предизборната кампања, коалицијата предводена од СДСМ во Гостивар преку пресконференција ги повика граѓаните да им ја дадат својата поддршка на изборите во недела. Почитувани мои гостиварчани, Македонија станува подобро место за живеење и враќање назад нема. Ве повикувам во недела масовно сите да излеземе и да го дадеме својот глас за живот во Гостивар, да изградиме слободна, услужна и развиена општина каде што граѓаните ќе живеат и работат квалитетно еден покрај друг. Сега промената мора да стане целосна. Сега е моментот, освен централната власт, граѓаните да си ги освојат и своите општини. Животот во Македонија мора да стане и живот во Гостивар. Одлучете се за живот во Гостивар за сите, така како што се одлучивте за живот во Македонија. Со пенкало во рака, без поделби, со кренати глави, сплотени, мирно и достоинствено, одиме на уште една демократска победа. Ајде заеднички во недела, на 15 октомври, да гласаме за слободни општини, за среќна Македонија, за живот во секоја општина и за живот во Македонија за сите. Кандидатот за градоначалник на Тетово од редовите на ДУИ Теута Арифи вети дека ќе продолжат проектите за инклузивност во наставата. Денеска имавме посета и разговори во врска со проектот што ние како општина веќе подолго време го реализираме во соработка со UNDP. Проектот подразбира ангажираност на 15 психолози и дефектолози во процесот на учењето и во овој проект се вклучени училиштата на Инфрашери, Братство Миѓени, училиштето Реджеп Бока од Шипковице, училиштето Истикбал. Значи, од разговорите тука видовме дека проектот ги давал своите ефекти, особено во инклузивноста и помошта на учениците кои имаат
полесни пречки во развојот за да можат да го следат наставно-научниот образовниот процес и како таков ние и понатаму ќе работиме да овој проект има да биде долгорочен за да целиот овој тим да успее да им помогне на учениците, но и на наставниот кадар во овие училишта за да постигнат што поголема инклузивност на децата во овој наставен процес. Следуваат партиските активности кои како дел од предизборната кампања се одвиваа во доцните попладневни часови во четврток. Носителот на советничката листа на СДСМ за општина Терце Лазар Ѓорѓевски преку пресконференција се осврна на клучните проекти во нивната програма. Во моментов се наоѓаме на помошното повеќе наменско игралиште во Терце. Ова игралиште младите од Терце најмногу го користат за кошарка, одбојка, мал фудбал. Како што можете да забележите, асфалтот е веќе руиниран, зидот позади срушен, реквизитите уништени. Тоа најмногу е последица од реновирање на стадионот. Како советничка група од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во Советот на Општина Терце ќе се залагаме за реконструкција на ова повеќе наменско игралиште, како и уредување на целиот овој комплекс. Младите од Терце заслужуваат ова да биде функционално игралиште, каде што тие ќе можат да спортуваат. Покрај ова, за ТРЦ планираме уште неколку битни проекти кои се потребни за граѓаните. Поставување нов асфалт од центарот до црквата Свети Никола, нов асфалт во Шечермало, изнаоѓање на решение за сообраќајниот метеж во центарот на селото, реконструкција на мостот и поставување на ограда, реновирање на старата училишна зграда и пренамена на одредени училници во мултифункционален младински клуб. Уште еднаш, за подсетување, трите клучни проекти кои ги засегаат сите граѓани, а ќе бидат наши приоритети за кои ќе се залагаме во Советот на Општина ТРЦС. Изградба на канализациона мрежа со пречистителна станица, промена на примарната и секундарната водоводна мрежа, изградба на градинка. Ова се проекти кои произлегуваат од комуникацијата со вас, граѓаните, и проекти зад кои стои и даде поддршка и ветување за реализација централната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Почитувани терчани, ова се локални избори. На овие избори вие имате можност да изберете личности и опции. Вие најдобро знаете во моментов која е опцијата која што може да ги реализира овие проекти и носи живот за сите граѓани. Некои сметаат дека со влегување во Советот го решаваат своето прашање за вработување, но тоа не е воопшто така. Да се биде член на Совет значи да си во постојана служба на граѓаните, да се решаваат проблемите и потребите на сите граѓани. Ние, советничката група на Социјалдемократскиот сојуз и кандидатот за градоначалник, заедно со поддршка од централната власт, ве уверуваме дека во Терце ќе има и канализација, и чиста и здрава вода за пиење, и градинка, и ќе биде реконструирано ова повеќенаменско игралиште. Затоа на 15-ти во недела масовно да излезете и заокружете го бројот 19. Број што носи живот. За живот во Терце, за живот во Македонија за сите. Кандидатите за советници и градоначалник за општина Терце од редовите на ВМРО-ДПМН вчера одржаа митинг во Терце. Се собравме вечерва за да покажеме дека македонци има, че не има и че обстоиме на овие простори. На последните парламентарни избори, Терце и овој народ тука покажа и докажа дека ја сака Македонија. Бевме под разни притисоци, ни се сервираа разни сценарија, но издржавме и се изборивме. И сега, после се, со крената глава, може да кажеме дека сме горди македонци. Наше Терце ниш тешка борба извојува голема победа, победа за Македонија, победа за ВМРО-ДПМН. Би сакала малку да се осврнам и на нашите опоненти или политички противници. Ја гледам нивната програма и не можам просто се чудам и да поверувам. Во непроштено че реновирали училиште, каде што учат децата македонци. Кое е тоа училиште? Каде учат нашите деца македонци? Па тие учат во континјери. Они не знаат дека во непроштено нема воопшто училиште. Во Лешок че правеле брана на Лешочка река. Но дали знаете дека лешани немаат вода за пиење?
Во Слатина ќе бекатонирале три улици, па зарем уште три останале за бекатонирање? Има ли место уште каде што не е асфалтирано и бекатонирано? Во Тејарце ќе правеле спортска сала. Но сите знаеме дека спортската сала ќе се гради во Доброште, со готов изготвен проект со маркица за место. Кружен тек, не знам дали ќе се вртат околу џамијава што е позади нас, или сега ќе им смета црквава што е десно од нас, па ќе треба да се помери ради видикот како што се померија предходните бараки кои што беа на ова место. Во Доброште ќе бекатонирале улици во лоша состојба. Во кој дел од селото се во лоша состојба улиците во Доброште? Па сите знаеме дека во македонскиот дел од селото ни една уличка не е бекатонирана. Значи мораме да водиме сметка инвестициите, да ги насочиме во земјоделството со цел отворање на нови работни места, како и пласман на земјоделските производи. Нашите земјоделци се вредни земјоделци. Меѓутоа, точно кога ќе дојде моментот за продажба на нивниот производ, тука се имаат разни откупци, накупци, разни мешетари, што ја бараат нивната цена и го девалвираат нивниот труд. Преку овие откупни центри ќе обезбедиме локации за да дојдат инвеститори кои што ќе го откупат земјоделското производство, значи има возможно нашите земјоделци дори втора култура што го возможуваат климатските услови на ова подрачје. Вториот проект е обезбедување на локации за отворање на отворање погони за откуп, преработка и промет на други шумски производи. Точно овие локации ќе ги лоцираме во Ридско-планинското подрачје на нашата општина, односно во селата што ги споменав. Варвара, Варвара, Брезно, Јелошник, дури и Првце, бидејќи таму се ресурсите. Третиот проект е обезбедување на локации за отворање на погони за флаширање на вода за пиење. Шарпланина тоа не го нуди, со високопланински езера, природни речни водотоци, потоци, извори, чешми, кои што во моментов воопшто не се искористени. Овие локации во соработка со надлежните државни институции, бидејќи како општина не можеме самите да донесеме вакви проекти, во соработка со надлежните државни институции ќе ги отвориме овие локации за преработка на вода за пиење, со тоа што целна група ќе бидат домашни бизнисмени, меѓутоа во програмата важно место имаат и нашите иселеници кои што живеат и работат во европските земји, па дори во прекоокеанските земји. Целта ни е истите да ги донесеме тука да инвестираат во своите места, во своите родни места. Четвртиот проект веќе господијата Јасминка Богдановска го најави, изградба на основно училиште за паралелките од македонски наставен јазик во село Непроштено. Председателот на ДУИ Али Ахмети на синочешниот завршен митинг кој неговата партија го одржа во Тетово, рече дека најважно е локалните избори да поминат во фери демократска атмосфера. Кандидатот за градоначалник за Тетово Теута Арифи побара глас од присутните за да може во вториот мандат да ги заврши проектите кои ги започнала. Народот нас не цени без разлика на критиките кои ги добиваме од нашите против кандидати. Јас на нив би им порачал да не се занимаваат со нашите проекти, бидејќи ако ги набројуваат, ќе треба да им помине цел ден. Ние до сега сме покажале вакви вредности, сме работели на подигање на стандардите и секој знае дека ДУИ е најдобрата и најорганизирана партија, бидејќи само така може да се напредат состојбите. За нашите залагања за фери демократски избори, ние сме се покажали пред нашиот народ и пред меѓународната заедница. Кога ја презедовме власта пред 4 години, наидовме на хаос и нефункционални институции, хаос во инфраструктурата, но ние се вложивме себе се да ги надминеме овие недостатоци и да создадеме еден град во кој добро се живее. Тоа не е било кој град. Тетово е град на Мехмед Паша Дерала, град на два универзитети и најголем центар на нашата национална гордост. Кандидатката за советник на СДСМ за Обштина Тетово Анастасија Блажевска и останатите жени од листата на партијата вчера ја одржаа средбата со жени на словена промоција на жена кандидат за советник. Организација на форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и Обштинскиот изборен штаб се собравме во знак на промоција на жената кандидат за советник од редовите на СДСМ.
сакам да истакнам голема благодарност за поддршката и довербата која ми е дадена и ве уверувам дека максимално ќе се борам за реализација на секој проект од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за локалните избори, бидејќи секој проект произлегува од нашите сограѓани, комши и пријатели. Произлегуваат од проблемите со кои секојдневно се соочува. Стојам за секој проект од изборната програма, затоа што секој реализиран проект е чекор поблиску до нашата цел, а тоа е враќањето на живот во Тетово за сите. Затоа ве повикувам сите мои сограѓани на 15 октомври да го дадеме својот глас за посветла иднина и подобро утре, да дадеме глас за живот во Тетово за сите. Бројот 19 значи живот, живот во Тетово за сите. Кандидатот за градоначелник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ за Обштина Брвеница, Стојан Тодоровски, кандидатите за советници го одржаа централниот митинг во Брвеница. Овој тим ќе биде вашиот глас во Обштината. Овие луѓе заедно со нашиот тиден градоначелник Стојан Тодоровски представуваат спојна искуство, младост, ентузијазам и патриотизам. Сите нас не поврзува една визија за убава и стабилна Брвеница, а наша заедничка инспирација е економски силна, унитарна и единствена Македонија. Почитувани сограѓани, срамота е што денес, по над 20 години функционирање на нашата општина и над 8 години владење на сегашниот градоначелник, ние мора да зборуваме за редовен превоз или осветлување и асфалтирање на улици, наместо да водиме надпревар на големи идеи и концепти. Срамота е што градоначелникот со неговата работа, односно неработење, не врати 20 години наназад и ни остава во наследство општина со големи долгови, неасфалтирани улици, стари водоводни мрежи, руинирани и неупотребливи училишта, спортски сали и игралишта. А најголем срам е што има и такви кои ќе го поддржат и дури во моментов му пренесуваат за овој настан. Но на нив сакам да им порачам дека со него завршуваме уште во првиот круг, а под тие по 15 октомври ќе одат со наведната глава и нема да можат да ни погледнат во очи. Меѓу другите, како најголеми приоритети ќе бидат до изградба на фекалната канализација во Брвеница, Долно Седларце, Челопек и Милетиново. Изградба на системи за регулирање на процесските води во Брвеница, Долно Седларце, Радиовце и Милетиново. Асфалтирање и поплочување на многу улици на сите населени места со приоритет во село Радиовце. Изградба на тротоар на улица Кочорачин се доизведе до населено место Долно Седларце во должина од 2 км. Уредување на речното корито на Боговинска река во село Радиовце. Расчистување на дивите депонии на сите населени места. Поставување на канти за отпадоци, како и изголемени услуги од ОЈАПа Вардар по јавната чистота на целата општина Брвеница. Поставување и проширување на квалитетно улично осветлување на сите населени места низ општината. Изградба на детска градинка и покренување иницијатива за отворање на средно стручно училиште во село Брвеница. Изградба на ново монтажно училиште во село Долно Седларце и нови простори во училиштето во Брвеница. Реновирање на основното училиште Гоце Делчев во село Стенче и подрачното во село Воковија. Заради враќање на спортскиот дух во општината, ќе се реновира и врати во функција спортската сала во село Брвеница. Кандидатот за градоначелник на општина Брвеница од СДСМ, доктор Мирко Стојановски, синоќа се сретна со жителите на село Челопек. На средбата присуствуваше и заменик министерот за животна средина Јани Макрадули. За членувањето во НАТО значат инвестиции, приближувањето кон Европската унија значат стандарди, подобро живење, поквалитетно живење. Но срцето и душата на живењето на граѓаните во една држава е локалната самуправа. И затоа е исклучително важно како и што ќе се случи во недела кога се изборите. Вие можете да
правите милион планови, но ако нема кој тоа да го реализира, граѓаните нема да дојдат до услугите кои што ги заслужуваат. И тука да нема дилема, она што беше и во декември, а сега исто се провлекува во кампањата на Социјалдемократскиот сојуз, тоа е едно заедништво, тоа е една коалиција широка, во кој што сите граѓани кои што се секираат и сакаат да останат во ова држава и да живеат квалитетно, се на нашата страна. Сакам да нагласам дека ниту едно населено место нема да биде заборавено, ќе ја почитуваме војдата на граѓаните и ќе ги поддржуваме иницијативите и програмите на местните организации кои се во интерес на граѓаните, без разлика на национална припадност, на политичка определба, пол, вера и економски статус. Во минатото беше ветувано изградба на детска градинка во село Брвеница, меѓутоа таа не беше досега остварена. Моите заложби ќе видат вистински насочени кон изградба на детската градинка, со што ќе биде решен овој проблем на многу млади семејства кои што своите мали дечиња ги носат во детските јасли во Тетово. Моите заложби ќе бидат насочени кон реновирање на сите постоечки училишта кои што гравитираат во општина Брвеница, со реновирање на дотрајните кровни конструкции, со реновирање на училиштата, создавање на современи санитарни простории и опремување на училниците со опрема и материјали за современа настава. Еден од клучните инфраструктурни проекти ние и до изградбата на клучката на автопатот Гостивар Тетово, со што ќе се подобри поквалитетно поврзување со главниот град, намалување на трошоците и времето, намалување на метежот и пред се зголемување на безбедноста на сообраќајот. Партијата Алијанса за албанците вчера вечер на градскиот плоштад во Гостивар го одржа завршниот митинг за локалните избори 2017. Ако не им успеа да ме убијат на 27 април, ве молам не правете го тоа повторпат и да не го изгласате Арбен Таравари за градоначалник. Сега албанците знаат кој ги штити нивните интереси. Токму Алијансата постави албанец за председател на парламентот, го направи албанскиот јазик официјален. Кога почнувавме, бевме малку и не се плашевме од никого, но се плашевме за нашите деца. И затоа денес сме во толкав број. Тоа што ме прави горд е дека тука вечерва со нас, младите се во голем број. Тие карактеризираат Алијансата за албанците и не карактеризираат сите нас. По 15. октомври и јас како пратеник и Арбен како министер, за жал ке треба да се повлечеме од функциите, но Струга и Гостивар ке не добијат како градоначалници. Можам да кажам дека со нас вечерва во Гостивар е целата елита, најдобрите луѓе од Гостивар и околината. Секоја работа се прави со екипа. Во Министерството за здравство бев успешен, затоа што имав добра екипа што застана до мене. Како кандидат за градоначалник имам добра екипа. На листата за советници се доктори, магистри. Сите докажани професионалци во својата област. И нема дилеми дека со таа екипа ќе бидеме многу поуспешни. Сакам да ги поздравам и нашите иселеници кои специјално за изборите дојдоа. Има уште такви кои утре ќе дојдат за да ни дадат поддршка во недела. Им ветувам дека општината секогаш ќе биде отворена за нив и ќе ги чекаме да инвестираат во својот роден крај. Пред сите вас, а посебно пред младите, сакам да кажам дека од 9 точки во нашата изборна програма, 9-тата целосно е посветена на младите. Предвидуваме отворање на Центар за млади, посебен ден на младите и многу други проекти со кои тие ќе бидат офатени. Движењето Беса вчера вечер во салата во Центарот за култура во Гостивар го одржа завршниот митинг. Победата во Гостивар ќе биде значајна и за албанците и за Полошкиот регион, а јасно е дека ние победуваме на овие избори. Движењето Беса е тука за да му даде доверба на Гостивар. Дури и во Гостивар ќе победиме по 15. октомври. Нашиот кандидат Асаф Адеми ќе биде предводник на Гостивар и ќе ја води општината напред. Полок е срцето на албанците во Македонија и затоа имаме многу проекти за развој на овој регион. Со Асаф Адеми ќе имате поддршка од Европа за развој на Гостивар и поддршка на сите албанци во регионот.
Со нашата победа на гостиварската општина и престоја значајни инвестиции на сите полиња. Имаме проекти кои ќе ги решат проблемите со кои се соочуваат жителите на Гостивар и околните места. Еден од нашите најважни проекти е гасификацијата на градот. Предвидуваме и отворање на слободна економска зона во собственост на општината, со што ќе ја намалиме невработеноста. Гостивар со години е оставен настрана и заборавен. Во секоја сфера на животот чувствуваме недостатоци. Во образованието ја уништија животната средина, дозволија младите да заминуваат. Тие дојдоа како ослободувачи, но не направија ништо друго, освен што ги полнеа џебовите и ги вработуваа партиските членови. Со нас овие работи ќе завршат еднаш за секогаш, за сите да бидеме рамноправни. Председателот на ДПА Мендух Тачи на завршниот митинг одржан синоќа во Тетово побара албанците масовно да излезат и да гласаат за кандидатите за градоначалници на ДПА, кои, како што рече, имаат визија за решавање на проблемите во градот. Гледате Дуи што направи од Тетово, го накажа градот и покрај тоа што оваа партија раководеше изминатиот период освен со локалната и со централната власт. Ние можеме да ги промениме работите. Ние со нашите кандидати и тука и во останатите општини во Македонија покажуваме дека сме политичка академија за кадри на албанците во Македонија и оти можеме да ги решаваме проблемите на граѓаните. Мојата победа ќе значи решавање на проблемите во сите сегменти од општественото живење. Заедно можеме да победиме и да ги решиме постојните проблеми. Нашата програма има 15 точки, меѓу кои се транспарентност и отчетност, засилување на локалниот економски развој, развој на градот со посебен осврт на главните градски булевари, ефикасен јавен транспорт, развој на туризмот и локален економски развој. Локални избори 2017-та. Времето денес беше претежно сончево и топло со умерен северен ветер. Утринските температури се движеа од 0 до 8, а дневните највисоки температури на воздухот изнесуваа од 21 до 27 степени Целзиусови. Утре ќе имаме доумерено облачно време и повремено ќе дува засилен северен ветер. Во почетокот на наредната работна седмица се очекуваат и надпросечни дневни температури. Утринските ќе се движат од 3 до 10, а дневната највисока температура на воздухот ќе изнесува од 24 до 29 степени Целзиусови. Го гледавте можеби најдолгото издание на регионалните вести во предизборната кампања. Благодарам за вниманието. Пријатно.